изложбата на цртежи и скулптури од авторот, професорот Ангеле Нацески, кој има многу придонесено во развојот на современата скулптура. Творештвото на Ангеле Нацески е постојано истражување и експериментирање на полето на уметноста, во кој се темели на многовековната ликовна традиција, криејќи нови визуелни изрази, можности, кој го гради неговиот индивидуален ракопис и автентична ликовна филозофија. Авторот Нацески на себе својствен начин, следејќи го чистиот ритам на своите чувства, најискрениот пулс на своето срце, го оплодотворува во конкретна форма и лесно успева да ги дофати или моделира сите атрибути помеѓу реалното и апстрактното или елементи како естетско ликовните и традиционално духовните форми со смирена, лирична нагласеност на елементите од едноставната убавина на античката скулптура, драперија од византиска доба и романичарско потенцирање на интензитетот на чувствата и посебна емотивна состојба. Фигурите се претставени како да се фатени кога за миг земаат починок од осаменото патување кон некое свето место. Држејќи птица како символ на духовно ослободување од сѐ што е определено и конечно, ослободување од секој ограничен модел на постоење и движејќи се кон апсолутна слобода и убавина. Авторот Нацески вешто успева да комбинира и премостува одредени временски белези и сето тоа да го вклопи во функција на една духовна универзалност, порака или нешто што е длабоко врежено во себе. Кандински во „За духовното во уметноста“ вели: „Секоја епоха ја добива својата мера на уметничка слобода. Дури и најтворечкиот гениј не може да ја прескокне границата на таа слобода.“ Јас му честитам на професорот и му посакувам уште многу творечки достигнувања во областа на уметноста, во цртежот и скулптурата.